Семејна кавга која започнала во куќата на родителите на сега покојната 31-годишната Тања С. од село Дулица, општина Македонска Каменица, со нејзиниот сопруг, 41-годишниот Дејан С., и претходела на трагедијата која заврши во студените води на вештачкото езеро Калиманци. Вчера на површината на езерото е најдено телото на Тања, а денеска се трага по нејзиниот сопруг. Ќерката и зетот заедно последна ги видела мајката на Тања, додека жестоко се расправале и во кавга излегле од нејзиниот дом. Па ние ги познаваме како мирни луѓе, домаќини луѓе. Цело село е потресено, ево и ние, на мен са, ево, и рода. Меѓутоа, ништо не може да кажеме, да знаеме меѓу нив нешто да е имало, не знаеме, не се случавали такви работи. И не знам што е причината, беше многу повлечено момче, мирно беше многу. А до што е дошла таа работа, немам појма. Според кажувањата на родителите, вчера околу пладне Дејан дошол во куќата на таткото и на мајката на Тања, каде таа отседнала неколку дена, најверојатно избегана од домот на сопругот. Само што влегол во куќата, веднаш избила караница. Нивната расправија била толку гласна што неколку соседи од селото ја слушнале. Во еден момент Дејан ја грабнал Тања за рака и почнал да ја турка кон нивното возило марка Форд Фиеста. И ја втурнал внатре, го стартувал возилото и со голема брзина се упатил кон магистралниот пат кој ги поврзува Виница и Македонска Каменица. Токму на спојката на селскиот неасфалтиран пат со магистралата, Дејан од непознати причини изгубил контрола врз возилото, со голема брзина го преминал патот и заедно со сопругата завршиле во водите на акумулацијата. Полицаец кој се движел по патот околу 18 часот во водите на Калиманци забележал како плута безживотното женско тело, кое подоцна со помош на колегите го извадиле и однеле во болница во Делчево. Наодите на лекарите биле дека Тања С. починала од давење, иако по телото имало видливи траги на насилство. Денеска до затворањето на дневникот сѐ уште не беше пронајдено возилото, ниту пак сопругот Дејан, за кој се претпоставува дека останал приклештен во него. Вчера уште една брачна расправија во Делчевско заврши со крвав епилог. Сопруга албанка на возраст од 25 години, по жолчна кавга, со нож го пробола 41-годишниот сопруг С.О. во нивниот дом во Тработивиште. Нема информации за здравствената состојба на прободениот маж, а полицијата работи на расчистување на овој случај.